Ако има вина, ќе има и одговорност. Министерот Таравари вети дека ќе се дознае вистината за смртта на 14-месечното бебе, кое почина на детската клиника. Таравари ги потврди обвинувањата на семејството. Според неговите сознанија, девојчето било враќано неколку пати од клиниката, па се надева дека истражните органи ќе откријат дали тоа било погрешка или од незнаење на докторите. Не можеме преку ноќ да ги смениме работите, меѓутоа дефинитивно треба да има одговорност. Меѓутоа не очекувајте од мене од денеска да судам, да кажам дека било вака или така. Дајте компетентните органи во државата да испитаат се во детали и на крај да излеземе дека некој мора да сноси одговорност кога има вакви трагични случаеви. Вратено било за жал, дали по грешка или по незнаење, треба да се констатира. Не сакам ја да бидам судијата кој што кажува денеска како треба да се постапи. Министерот ангажирал стручна комисија, ќе се прави и вореден инспекциски надзор од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Ќе влезат и на детска клиника и во Козле. Утре во Министерството заедно со ДСЗИ да формираме комисија и веднаш да постапат, да ги земаат сите детали во предвид и на крај да се донесе одлука и да се дадат во судските органи понатаму да се донесе конечно решение како треба да се постапи. Тешката респираторна инфекција била фатална за 14-месечното бебе кое почина на клиниката за детски болести. Со таква дијагноза и во многу тешка состојба, помодрено, со тежното дишење и засегнати витални функции, било препратено од Козле на детска. Дежурните не успеале да го спасат и смртта настапила за неполн час по приемот. Телото е дадено на обдукција. За само една недела, од страна на Министерството за здравство, ангажирани се две стручни комисии, една за починатото бебе, другата за смртта на 31-годишната родилка која почина на пораѓај во Кумановската болница. Новороденчето е хоспитализирано на детската клиника. Неговата состојба е стабилна и во моментов е на респиратор за дишење.